Ќе има ли директорски промени во јавните претпријатија Исар и Стипион, прашаа денеска на прес од СДСМ, откако во овие две јавни претпријатија веќе се случија по две промени. Сакаме да знаеме дали се точни податоците што, информациите што ги имаме дека градоначалникот на општина Штип ќе прави некакви реинформации, реинтеграции и промени во кадровската структура, односно промена на директор на Стипион 2011, промена на раководната структура и дали е точно дека ќе има префрлување од едно работно место во ЈП Исар на друго работно место. Ве молиме да не биде сватено во негативна конотација. Целата пресконференција е со намера и со цел да се осознае дека ова се јавни претпријатија од интерес на граѓаните на општина Штип и истите да бидат информирани и да ги добијат точните информации. Од локалната самоуправа на темата директорски промени во Исар и Стипион одговорија. Како локална самоуправа, секогаш сме транспарентни и одговараме пред граѓаните, а не пред СДС која не заслужува. Доколку евентуално се случат било какви кадровски промени, јавноста ќе биде известена благовремено. Одговорија од локалната самоуправа Штип.